Вечерва во 18:40. Многу те сакам. Со среќа нека ти е. Како да се збогуваш? Среќен пат. Во меѓувреме слушнав нови вести. Датата за свадбата сте ја повлекле порано. Особено јас и Михал сме многу возбудени. Наскоро ќе се случат убави работи. Ќе стапиме во брак пред јуни. Многу се сакаме. Многу се сакаме. Многу се сакаме. Не пропуштајте ја новата епизода од Притаени страсти. Треба да ти кажам нешто. Серијата што е остава без дим.